Синоќа во Центарот за култура Бели Мугри беше отворена 16-тата меѓународна ликовна колонија Карпино 2018, која секоја година ја организира Мултимедијалниот центар Карпино од Куманово. На изложбата беа представени 27 ликовни дела изработени од 14 уметника. Она што е интересно за оваа година, значи, имавме уметници од Србија, Бугарија, Босна и Херцеговина, од Украина и од Германија. Значи, 14 уметници остварија некаде околу 27-8 дела. Можам да кажам дека нешто помалку него минатите години, али не значи дека не се квалитетни, значи не мора секогаш квалитет да биде. Неколку години последни работат во ресторан Грација, значи веќе сме 5-6 години урбана колонија, претходно работевме во манастирскиот комплекс Карпино, каде беа инспирирани од самиот манастир, од црквата Воведение на Света Богородица и религиозни теми повеќе преовладуваа. Ликовните дела ќе бидат изложени 10 дена во изложбениот салон на Центарот за култура Бели Мугри.